Високата оценка која Штип ја има во последните шест години на планот на транспарентноста е резултат на поголемата отвореност кон граѓаните и медиумите и на воведените принципи на соработка и контакти со медиумите и јавноста. Од 29 август 2009 до 31 декември 2016 година, значи за некои 7 години и 4 месеци, издадени се над 1450 дневни електронски билтени, испратени се над 9000 СМС пораки до новинарите, дадени се над 2500 изјави, издадени се над 150 соопштенија и сервисни информации, потоа одржани се над 250 пресконференции и брифинзи за новинарите, подготвени беа две стратегии за комуникации и пет годишни програми за комуникации, како и комплетно е редизајнирана интернет, односно веб страницата на општината, на која ги има речиси сите сервиси, услуги и информации за граѓаните, со што општина Штип го следи светскиот тренд на достапност на информациите за нејзината работа. Секако, ваквото ниво на транспарентност и ваквата висока оценка немаше да биде можна без учество и поддршка на колегите новинари од Штип, регионот, вклучително и дописничката мрежа, кои во континуитет соработуваа со нас, за што лично, а и од име на општината сакам да им се заблагодарам за досегашната соработка.